Дали владата, борбата со лажните вести треба да ја започне во собствениот двор и после конститутивната седница на телото кое ќе се бори со она што според власта ќе биде дезинформација, останува отворено прашањето како ќе се води таа борба, кои ќе ја водат таа борба, што според власта ќе биде лажна вест. Но овие прашања, одговор вчера не добија новинарите, за кои вратите на работни дел со станокот беа затворени. Но, ако се погледнат изјавите од минатото на највисоките функционери од владата, може би токму од таму треба да почне работата на ова тело. За премиерот Зоран Заев, датумот за старт на преговори со Европската Унија беше сигурен во јуни 2019 година, истиот тој датум кој во септември се уште го нема. Македонија доби датум за почеток на преговори јуни 2019 година. И колку и да сакате тоа да го повтарат, ред е да биде потврдено еве од независната страна, Европската комисија. Мислам дека е дегутантно до ден денеска да продолжи да се негира фактот дека Македонија доби датум за преговори. Токму вестите за датумот за старт на преговори со Европската Унија може би ќе биде она на што најмногу ова владино тело ќе треба да поработи. Речи си, нема кој неа памети фотографијата која премиерот Заев ја објави од авион, каде заедно со Бујар Османи, Никола Димитров и Кочо Анѓушев го прославуваат датумот кој Македонија го добила во јуни 2019 година. Заев вчера се пожали и дека референдумот за промена на името бил извор на голем број лажни вести, мислејќи на оние кои го критикуваа истиот. За подсетување, премиерот во опозицијските денови најавуваше дека немало да има промена на уставот, со цел промена на уставното име, додека е жив. Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух. И додека ме држи памет, дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и керка, сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Премиерот дури на темата промена на името знаеше да направи и шега. И цело време го донеле Заев да го продаде името. Ајде мајката! Како ќе се бори власта со лажните вести, останува непознато. Останува непознато и дали ќе почне од својот двор и својот шеф. На вчерашната седница беше најавена изголемена транспарентност, за потоа на новинарите да им биде кажано да заминат од работниот дел на состанокот, кој се однесува на она што медиумскиот сектор го работи.